500 граѓани досега побарале да ја продаваат струјата произведена со фотоволтаици на нивните покриви, велат од ЕВН. Од вкупно 670 производители и потрошувачи производители кои што имаат инсталирано фотоволтаични системи, 126 имаат склучено договор за откуп на произведената енергија со снабдувач на либерализиран пазар или со универзалниот снабдувач. Допрецизираат од ЕВН. Енергетската криза и високите сметки за струја ги принудија граѓаните да бараат излез во обновливите извори на енергија, но и можност да заработат. Ваквата можност се отвори по законските измени во текот на летото, со кои се дозволи на објектите во индивидуална сопственост да бидат поставени фотонапонски електрани со моќност од 6 киловати, а на стопанските објекти со моќ од 40 киловати. Од почетокот на 2022 година кај македонските компании владее огромен интерес за инвестирање во фотоволтаични електрани. Во 2019-та имало 35 нови фотонапонски електроцентрали со моќност од 5,8 мегавати, во 2020-та 29 со инсталирана моќност од 7 мегавати, додека лани се инсталирали 48 соларни електрани со моќност од 14 мегавати.